Чито ме ни гледачи, добре дојдовте во уште едно издание на отворената програма на телевизија Морис. Знаете дека секогаш ви подготвуваме теми актуелни и теми кои што не се разјаснати, а сепак го револтираат на некој начин, да кажам, обшеството. После разговорот кој го проследивте за кованите пари, господинот Илија Попстефанија е повторно тука, овој пат да ни разјасни една и да проговориме за една тема која поврзана со електродистрибуцијата во Македонија, особено во Охрид. Пред се, добро ни дојдовте повторно. Добро најдов. Поздрав до гледачите на радио, на телевизија Морис. Драго ми е те, да имам и ова прилика да сум во вашава куќа. Како долгогодишен директор на електродистрибуцијата, се извинувам, во Охрид, раскажете ни малку за развојот, пред се како започна. Кога Охрид започна со електродистрибуцијата? Па, видите вака. Јас за директор во дистрибуцијата Охрид дојдов 1956 година, на 1 октомври. Така. Далеко. Иначе, Охрид, сефте имат електрична струја или електрична енергија видено, првата светилка е светната 1916 година, кога овдека боравеле Аустро-Угарските војски, на пристанише во Охрид имале работилници и таму за потребите на тие работилници изградили една мала централа на газ, која што служила за снабдевање на нивниот штаб со електрична енергија, нивните работилници и улично осветление поставиле низ на площадот. Ева е таа слика од 1916 година. Ова е автентична тога, од тоа време таа слика. Каква е вашата поврзаност со електродистрибуцијата? Добро, како дојдовте вие во електродистрибуција Охрид? Ова, пред се да кажам, ова е монографија која што издадовме ние во електродистрибуција 1970 година за развојот на електрификацијата на Охридско и Охридската околија, зашто да бевме и Електромакедонија, во состав на Електромакедонија, погон Охрид. Јас завршив техничка школа како стипендијан на Охридска околија и секако имав обврска по распоред на 2 години да работам каде што ќе ме распоредат во околината. Прво време ме распореда како наставник на општотехничко образование во Охридската гимназија, а после тоа, после година и по учествување, ме именуваја за директор на Обшината, Собранието на Обшина Охрид, ме именуваја за директор на дистрибуцијата, електродистрибуцијата во Охрид. Јас завршив електротехничка школа, електроцек, јаки строи, токму то фактички и одговараше за она. Меѓутоа, за таа дејност. До 1956 година во дистрибуција преминуваше на различни организации, те во состав со водоводот, па се одвои од водоводот, како комуналните самостојни организации, али секако како комунална и јавна институција била дистрибуцијата. Се изменувале појки, но 10 на директори тога биле. Имаше, пред мене беше Ристо Јанко, пред мене беше Благоја Стефанија, Ригна Саржо Никола, кога се одвои, беа заедно со водоводот, кога се одвои водоводот, дистрибуција зеде Ристо Јанко, а Сарджо остана на водовото и така натака. Во 56-та година, кога дојдов како млад техничар, јас бев деветиот човек во дистрибуцијата. Таа беа, имавме тројца електричари, тројца инкасатори, со еден обрачен, 6 души, и двајца книговодители, и јас како директор, токму 9 души. Дистрибуцијата тога немаше развиено голема индустрија во Охрид,
И вкупниот плазма на електрична енергија за 956 година, овде во монографија се дадени тие детални податоци, изнесуваат 886.000 киловатчаса. Тоа при сегашни, а кога е напушив дистрибуција и заминав за министер 1978 година, дистрибуција Охрид пласираше 120 милиони киловатчаса. Тоа е еден голем прогрес и скок на развојот на Охрид. Али во тоа време Охрид е стално... А колко е отприлика денес? Денеска не ги знам новите податоци, Жешевана не ги така објавуваат како што и би требало, пошто е и таа јавна институција, не само то, ево гледате и проблеми што се со цена и сите други работи и услугите што дава на граѓаните, тешко ги информира граѓаните со сите детали. Би требало по-транспарентни да се со нивното работење. Али, да продолжам со она, кога дојдов јас, во тоа време Охрид имаше 4 трафостаници, 2 по 100 киловолтампера и 2 по 50 киловолтампера. Една трафостаница Кечинарот, која што снабдеваше дури до Воска до на крајот. Друга трафостаница на площ садот Охрид, го снабдеваше цел варош и дел Месакастро. Третата Кегимназијана снабдеваше, тој дел четвртата Каржамија по 50 киловолтампера. Вкупно, значи, имаше 300 киловолтампера. Денеска снагите се со мегавати. Ние имаме 2 трансформатора по 20 мегавата во трафостаницата и поголеми се снагите. Многу е електрична енергија секога се земала како еден многу значаен параметар за развој на едно друштво. Ние така почнавме, ете со тој број на жители и одмевав да ви кажам, превозни средства тога колку ниме. Имавме 3 превозни средства. 2 точкои и една приколица амалска за да носиме бандери. На неја ќе клаја бандерата и со дургање за да можеме да шпрајцуваме или да поставиме. И, а двата точка, едниот точак беше за дежурните електричари, а другиот точак беше за курирот и за мене како службен да можам да одам доаде или курирот да ја разнесе поштата. Тоа беше службено возило. Сега веќе такви работи далеку сме изнатали за тогашниот развој, за тогашното. Немаше и голема потрошувачка. Меѓутоа веќе Охрид почнуваше да се развива, почнуваше стопанството. Да речеме имавме 3 стопански објекти. 7 ноември дрводелска организација. И имавме 8 март конфекција, од која што излезна од експозитот. Од 7 ноември излезна 7 ноември фабриката. Од братство имавме братство Охрид, праја братство производство на кревети. После излезна фабрика за производство на садови, овсе, гроздва и така натака и така натака. Натака после си се развиваја. Во тоа време немаше ни големи апарати ни с домакинствата, во главном беше потрошувачката на свет, на електрична енергија за осветлување. Грото потрошачи беа паушални. Секоја сијалица до 25 вати му давме и беше пломбирана со пломба, не може да домакинствата само ради осветление ги користеа од 15 и од 25 вати. Така да малечка беше потреба и недостатна беше извори на електрична енергија. После, како што реков, ова беше прво со Аустро-Угарските војски. Подоцна, заради киното кога е дадено, имаме дизел агрегат, подоцна имаме друг агрегат кај студенчиша локомобива. 1938 година пушена е во погон првата хидроелектрана во Охрид, тоа е хидроелектраната Рамне, со снага од 120 киловолтампера, односно 100 киловати. Дури сефте која е пушена Рамне, дури имат вишок на енергија, со глед да нема доволно потрошувачка, за брзо стани многу малечка.
Така да хидроелектраната Рамне значи значења значаен снабдител до кога во 1950 година Охрид е изградена во Охрид 35 киловолтната трафостаница и развојната 35 киловолтна мрежа која што поврзува со Струга, со Ресен, со Битола, со Гостивар, со Скопје, тоа е првата разводна 35 киловолтна мрежа, тоа е пушено 1950 година. Једони и Охрид има мрежа разводна високонапонска 6 киловолтна и 0,4. До 60 е 6 киловолтна. После 60 година преминуваме на 10 киловолтна разводна, па 20 киловолтна, па дојдохме после изградба на хидроелектраната 54-та година, хидроелектраната Песочан, кој што служи за снабдевање на Струга, Кичево, Охрид, Ресен, поврзана е со Битола, Сапунчица до Прилеп и после во целиот енергетски систем на Република Македонија. Песочан е веќе друго, тоа е веќе 60-та година ние управувавме, таа е 2,5 мегавата е снагата. Натака влегуваме со изградба на 110 киловолтната мрежа и 110 киловолтните трафостаници со растот на индустријата, во Охрид веќе доби новите фабрики, Херој Тозо Драговиќ, доби Лихни, да оте стане една многу значајна фабрика, електромонтажа, изнесна во нашиот погон, створивме нов погон за електромонтажни дејности и производство на трансформатори и електроопрема. Монополот се разви, така да веќе Охрид стана, Бога ми, еден добар индустријски град. И Охрид на времето, негде 70-75 години, имаше 45.000 жители, али негде ка 20-23.000 вработени беа. Охрид немаше проблем со вработување. И Охрид представуваше на имаше јако стопанство, оттука и пласманот на електрична енергија на преска, што го реков, јас кога си сојдов за министер, заменик министер за индустрија 78 година, тога ние пласиравме 120 милиони киловат часа електрична енергија годишно. Замислите, од 90.956 со 800.000, сега 20 милиони, тоа е огромен напредок и завршена ние Охридската ние ево се понатака ќе ви кажам да речеме ние после тоа се не беше електрифицирана населените места, само Охрид имаше и село Рамне за што му беше централата, а после ние зедовме и завршиме електрификацијата на цела Охридска околија. Охридска општина негде 68 година е завршиме електрификацијата. А целата Охридска околија е завршиме негде ка 72-а, 3-та година со македонски брод, значи од после 60-та година во составот на Електроохрид се приклучи Ресен, Струга, Кичево, Девар и македонски брод, така да бевме дистрибуција на ниво на Охрид за сето време. Јас од 56-та до 78 бев континуирано директор, тоа значи 20 и нешто години. Интересно е во почетокот. Ние бевме ево 9 души, како што реков преска. Ево Андон Стрезовски електричар, високо колигон, Славе Скендер, Стефан Тодоровски, тројца електричари. Јас како директор електротехничар. Одма идната година, уште 57-ма, поднесов барање до Обшинско собрание, зашто секоја вечер горе осигурачите. Секоја вечер имаше прекиди на електрична енергија кај домакинствата. И тоа мораше да се санират со нов развојни програми, и одма се зафатив со нови развојни програми. Првиот развојен програм го направив 57 година за изградба на две трафостаници, една во Вараш, друга во Воска. И го ја растеретивме и чаршијата поделивме. После поново изградба, поново елаборат 58 за Горна Вашка Мала, Долна Вашка Мала.
Така да скоро секоја година пушавме нови погони и тежевме да ја развиеме дистрибуцијата како би можеле да биде редовно снабдевањето на електрична енергија. И на вистина постигнавме развој прилично солиден и дојдовме да немаме никакви прекиди и да имаме континуирано снабдевање на потрошачите со електрична енергија, со воно од некога само ќе ни посмете елементарни непогоди, али за кратко ќе извршиме поправка и ќе го воспоставиме редовно. И беше интересна работа, ево сега еден случај ќе ви раскажам. 57 година требаше прв пат да дојде другарот Тито во Охрид. Така. Ние имавме далеко од Орце Николов имаше одморалиште, Вила Билјана се градеше. Имавме 6 кВ далеко од во тој правец, до Свети Стефан. Едно невреме, пошто стара беше мрежата распадната, од гимназија до Бејбунар, на тој правец сега веќе е населен простор, тој тога беше Бејанивје, ни паднаја 3-4 столба. Тито ке дојде, немаме струја. Немам јас долно кој четворица со се мене електричари бевме. Јас отидов од Чинарон, ангажирав уже четворица работници и станавме 8 души. И е трасиран да ги заменим, однесовме стубови и сега, ама овие што ги зедовме од Чинарон, не оки. Тамам ги го испреевме и кој што го држаја стубот се погледаја на угоре. Пошто облаците се движеа, то секојаш и покрај згради да се станите, ако се движат облаците, ви изгледа како да паѓа зградата. И туку привика е, паѓа стубот и го пуштија. За мало нестраќа ќе направевме. Значи, сакам да речам, почнавме многу скромно, без, зедовме ученици, почнавме одма, зедовме ученици на пракса, почнавме да примаме нови работници, отворивме, веќе почнавме со нова дејност. Не кевме ние парите што ги имавме да некој други ни врши услуга, него целта беше ние да се обучиме и ние да се ги преработиме, ние да се извршим услуга. Така да почнавме да се бавиме со електрични инсталации изведба, со градба на нисконапонска мрежа, после почнавме со градба на трафостаници, 10 кВ, 35 кВ, дури и 110 кВ, 220 кВ, после со електромонтажа, дури и до 400 кВ. Е створивме така, створивме електромонтажа. Паралелно стваравме работилници. Све со наш кадар. Све со парите од дистрибуција. Интересно е, за сите овие дејности, не зедовме, сем за проширување на мрежата, земавме кредити. За овие дејности, за развој на електромонтажа е развивавме со собствени средства. Отворивме и посебна наша школа, створивме повеќе на 150 ученици и почна колективот растеше од година во година, како што растеше и брутопродуктот, растеше, се створи една нова дејност, створивме дејноста електромонтажа. Така се створија, стипендиравме кадри на техничките факултети. На 7 ноември, кога беше денот на ослободувањето на Охрид, ние како дистрибуција избиравме најдобри математичари во средните училишта и четворица од тие ученици што имаа најдобар успех во математика, ако одеа на техничките науки да учат, тоа автоматски им доделувавме стипендии. На тој начин створивме електроинженери, машински инженери за потребите на електромонтажниот дел и на дистрибутивниот дел. Така да, паралелно, значи, како што растеше потрошувачката, растеше и дистрибуцијата, растеа и објектите. Реков преска, дури дојдовме да веќе градиме и 110 кВ трафостаници. Првата 110 кВ трафостаница е направивме во Кичево, втората е направивме во Охрид и во дистрибутивната дејност бевме првите
што влеговме во 110 киловолтната мрежа. Иначе 110 киловолтната мрежа беше на МЕПСО сегашно, на електропренос. Но со растот на дистрибуцијата, полека, прво беше 35 киловолтната мрежа преноста, премина во дистрибуција. После 110 и та после премина во дистрибуцијата, и сега, фактички, 224 киловолтната мрежа е на МЕПСО и хидроелектраните, додека дистрибуцијата ги има 110 и потрошувачката во дистрибуцијата. Сакам да речам, бевме еден сложен колектив, а работевме со еден ентузијазам. Дистрибуцијата, слушайте, е многу битна. Пазарот е обезбеден. Наше е да обезбедите сигурност на снабдевање на тој пазар. А то значи да имате солидни основни средства и солиден кадар. Ние фактично тоа и го створивме. Автоматски нас ни растеше доход. Со доходот што го створавме во дистрибуција, ние не остана да го поделиме сиот доход, него со договор со одлуки на органите на управување, него го инвестиравме во нови дејности. Така е, почнавме електромонтажната дејност, почнавме скромно, со работилница, со изработка на штендерги, разводни ормарчина, после да имаме до разводни табли, после до комплетни трафостаници и така натака, и до, после и до производство на опрема. Од кога 73-та година се одвоја електромонтажа од матичната од дистрибуција, таа веќе преслуваше погон со 1800 души. Тие се бавеа со електромонтажна дејност продолжија, тие продолжија со градба на далеководи да се бавеат, со производство на трансформатори и слично, тоа е денешна електромонтажа, а ние во дистрибуција поново зедовме да ствараме нов погон. Тоа е погон од видоинженеринг. Знаете, имавме една желба, ние како млади, нас ни дадоа поверение, сцена ни дадоа да се прикажеме, знаете ви, и ни дадоа можност и нашите знања да ги покажеме. Ние ги покажевме тие знања, не джабе, ние имавме и добри плати, и сите вработени во електродистрибуваме одлични плати. Ама солидно работеа, гордост беше да работиш. Значи, целата работа беше капиталот кој што го имавме, кој што се ствараше во дистрибуција, ние сами да го преработуваме и да вршиме експанзија. Зашо, навистина, секогаш дама кон мачија за секое друштво невработеността. Ние тоа го чувствувавме. Ние работавме за да обезведиме иднина за нашите деца, за нашите внучни, и тоа го сторивме. Ние, стварајки за тоа, ние вршевме, го подобрувавме стандардот на луѓето во Охрид. Според вас, каква е сегашната функционалност на денешната Евана после продажбата? Колку вие ја подражувате продажбата што се случи во транзицијата и колку мислите дека денес е функционално она што се случува? Судеќи по тоа дека народот веќе почна и да се буни, сами кажавте, цените не им одговараат, условите што ги нудат не им одговараат. Дали сега доаѓа до израз дека продажбата беше грешен чекор? Знаете што? Ево моето мислење, верувам го делам, и со многу други тоа мислење. Продажбата на дистрибуција на јавно предпријатие, од секогаш дистрибуцијата е јавно предпријатие. Вие како потрошач не можете да одберите некој друг, вие сте приклучени на мрежата на дистрибуција. Друго место не можете да земате струја. Точно. Е сега, тоа е една работа, што треба да си го тоа држи државата, да го има како јавно предпријатие. И да ингерира во цените. Ради тоа што струјата денеска во домот, толку е и во индустријата, сегде толку е како флуид застапена, скоро се не може без неја. Да, не може да се замисли животот без струја. Све е врзано.
и домашните, не можеш да сготвиш, но можеш на дърва да сготвиш, ама пак радио, телевизия, машини за берене, за съдови, за чистене, за свето на електричен погон. И добро е. То е развод на човечеството. То е една работа. Значи, тая работа от всекогаш била и по мене требаше да остани явно предприятие. Къде шо? Нема, не, не. Иначе, втора работа сега шо е. Значи, ние, дистрибуцията наша беше солидна организация, развиена. Немавме ние и кадровски солидно опремена, и технически опремена солидно. Така да друштвото, държавата, народот немаше проблем от дистрибуцията, да мора да я дай некому други да я ръководи. Нашите македонски кадри солидно я ръководят дистрибуцията. Ево и сега солидно го ръководят и МЕПСО, так, и хидроелектраните. Причина защо се продаде, аз несватливо ми е да некои одлучи да продаде дистрибуция. Во светот сегде като се јавни институции. Може да се дай дел на одредена концесија, али не да се продајат. Ние и хидроелектраните Песочан, Дошница, Сабурчија, Шобеосновен извор и тие ги дадовме. Ние Песочан ја автоматизиравме уште 67 година, автоматска не направихме електраната и работеше со 5 до 10 души. Од порано шо работеја 33 човека во хидроелектраната Песочан. Значи, сакам да речам Македонија, електромакедонија, дистрибуцијата, солидно беше поставена кадровски, солидно беше поставена материјално, немаше проблеми да некому му се даде за подобро да стопанисува. Евана, од досегашнава пракса, по мене, полошо стопанисува, него што стопанисувавме сами. И по-незадоволни се граѓаните, не само поднос на цената, и услугите што ги има. А да не речам и со бројот на вработени и слично и слично и така натака. Ние порано, тоа е јавно предпријатие. Се знае, парите што ги спечалевме, останува тука. Ние во Охрид е направивме електромонтажа, го направивме видеоинженери, завршивме со електрификацијата. Со тие пари, од народот за народот, што се вели. Сега тие пари кај одат, а Устрија одат. Е, сега. Сега, второ прашање, зашто е продадоја? Зашто? Проси одговорот, кој што е распадна е целата индустрија ради корумпираност, ради една лоша транзиционна политика шема, ради да добијат по мене, немам друго решение, да добијат провизии и слично. Тие луѓе, тие што решија да ја продаде дистрибуцијата, го нанесија ова зло на народот сега, што го испашчаме ние сите. Тоа е страшно, дистрибуција да беше проблематична, да немавме ова, да не... Дистрибуцијата не е хидроелектрана, ние, ево, јас и сега сум Чебрен, Галеш, Луково поле, истично да се дајат да инвестират. Ние да ја даваме и на Устрејанци и на секој други кој што имаме конкурси. Нека изградат нови извори. Ние како Македонија сме дефицитарни со електрична енергија. Меѓутоа, дистрибуцијата е трговија. Купува струја, продава струја. Не внесува ништо ново и се на тоа надокнадува елементи на покачување. Ево, еден пример да ви речам во цената. Јас бев заменик министр за индустрија во периодот на кризата 80-те години, 1984-та, тогаш беше криза за електрична енергија. Ние во цената на електрична енергија внесовме она 33% што се зема гратис. Тоа не е за електричната енергија, тоа се средства кои што треба и ги тргавме насрна за развој на нови извори. А сега тие средства во ценово му ги дадоа на Евана. Слушайте, тоа е
Тоа е една еден нонсенс. Јас не знам што добивме со тоа што што мислеа дека ќе добијат тие што прво е обезвредна е дистрибуцијата и е продадоа за 250 милиони евра. Па неколку милиарди коша та дистрибуција. И што е најважно, ево јас сум еден од кадрите кој што вршевме електрификација. Ние електрификацијата со народов ја спровежавме. Ево за наша општина важеше далековод од 10 киловолти. Ние и трафостаницата ќе му изградевме, селската мрежа по пат на месец само придонес селаните сами си ја граде и добиваја приклучок довајкаше до електрификацијата. Кај ќе поставевме ступ трафостаница доброволно, ни се остапуваше местото, не го плашавме. То може и во катастар да се види. Така да со многу економичност она, или ревност, народна ревност, да речам, се градеше дистрибуцијата. И зато вредността на дистрибуција беше помала од фактичката и без обезвреднувањето. А не сега, со законот да трансформира е обезвредна за 205. Јас мене ми се чини толку е годишниот приход. Кај ода тие пари? Малу трансферетно нека ни кажа. Нека се напрете на анализа. Што мислеа тие да добиваме, што добивме, што изгубивме? Како република, како народ, што изгубивме? Најпосле сето тие што беа на влас во име на народов и нека ни кажат сега. Ако не да иземе на одговорност ова чудо што ни го направиа. И ред е овој народ да ги земи на одговорност. Ова сега, јас се слагам и со дневните барања, што ги поставуваат невладиниве организации секој вторник. Само ми е симптом, нашиот народ е многу мирен, послушен и во многу скромен е во реагирањето. Треба поошто да се изреагира. Научили ево ние во Охрид, ние во Охрид чутиме, можда тоа е последица од поранешниот систем во однос на реагирањето. Знаете, тоа е интересно, можда и така сме воспитани, тоа е во ген нас ние останат. Јас одов во Лондон на изучување на англискиот јазик. Маргарет Тачер беше премиер на Англија и на главната улица према Трафалгар Сквер, центарот кај што е скупштината на Лондон, се погодив со транспаренти од лево и десно полиција и викен: Тачер, аут, аут, аут. Јас гледам, се зачудив како може вакво нешто. Васпитан, каде ти овде да речеме, тогаш беше Тито председател на република, да вика: Тито, надвор, надвор. Кој можеше тоа да го викат? Така сме ние и сега, многу скромно, многу тешко се решаваме да изреагираме. Ама овој систем бара, демократија бара реагирање и ред е народот отворен да остане и во Охрид и друго место и ова работа не се назад, државата да направи напори да си ја врати дистрибуцијата назад. И не може вака неодговорно, дури овде е виновна и комисијата за енергетика што оценуваат. Та мора да води сметка за целата, за фактичката состојба. Не може туку парното грејење, вона. Ито е институција од јавен интерес. Кога не можеш ти да на друго е на пазар дојш кој што можеш да купиш кондури, пралишта, ауто, тоа е друга работа. Ама ова не можеш ти да го купиш друго место за да го имаш, за да го имаш. И сега монополов му го продававме, му го дававме на устрен. Зошто? Мене не ми е јасно, сем кој што ги продававме другите. Видите, тука направивме исто со повеќе фабрики. Отек солидно работеше. Не, толку луѓе беа вработени и електромонтажа. Сега, ево, да речеме Отек, дејността на конфекција и денеска е актуелна, ние носиме различни, можеше, ама некако се створи една клима како да се разграби државниот имот. Тие што е створија таа клима, пак за па до тој степен, па и сега сакат поново да ги бирам, ја пак не се кандидираме. И не убедува дека ќе направат по-добро. Народот ми се чини овој пат и веќе покажува. Секогаш во историјата најправеден суд е народниот суд и мислам дека народниот суд и овај пат ќе му ја каже вистината.
А што се однесува до електродистрибуцијата, катастрофална грешка е што таа се приватизира, не требеше та работа, тие или не знаеја, али не верувам да не знаеја, прашање мене ми се чини дека е интерес како да се земи провизијата заради таа да се... Иначе, ево, видите, вие сам Лјупчо Георгиевски, ево пак сега ќе се кандидира, ќе прави. Сам признава, колку се дофиас, колку секој стопа свеник што зеде. Значи, створи една лоша навика, ван од желбата на народот. И сега секој се тежи дојд министер да стане и Тилјова, за да се збогати. Меѓутоа, министер или вожа, или премиер, председник, тој треба да е вожа, не од да се збогати. Тој за идеали, тој да се бори за народот, не за да стекне богатство. И се уше се гордијат, уше јавно ни го кажува тоа. И сега уше пак ни се кандидат, пак да го бираме, мало му се тие пари, уше треба да се богати. Та мислам дека навистина се направи една голема грешка, што мислам тешко е, не е лесно. Знаете зашто не е лесно? Сегашна влада нема туку така да ја врати назад. Дистрибуцијата. Подпишан е меѓудржавен договор. Во меѓународните договори е влезен тој договор. Утре ќе го постават прашањето што пред Република Македонија. Тој е нестабилна земја, едно ждава, друг зема. Значи, сакам да речам да сега печалбите од дистрибуција си одат во Австрија, наместо да си останат во Македонија. Ние како и ова што е најлоше, се видим, она 30% за снага, тоа е за снага, за нови извори да се инвестират пари, а не за да се стави во джебот. Измислуват како не може ли да ја наплатят од електричната енергија од неки региони, што знам, Дебарско, Гостиварско или Тетовско или што знам јас каде. Слушайте, јас ги го управував тој простор, Дебар, Струга, и ке луѓето од Албанска национална, нема никакви проблеми. Ако се оди редовно, се прецизне, секој ќе си го плати својот так. Оние што не плати, ќе се исклучат, постојат мерки, постојат закон. Так. А не, се прават големи загуби. Какви се тие големи загуби? Одошто дојдат тие за големи загуби? Не може ли да ги наплатат? Зашто не може да се ги наплатат? Та сакам да речам, стварно, за мене е голема катастрофална грешка продажбата на дистрибуцијата. То, кога и да е, нашава држава треба да се ја врати дистрибуцијата и да таа продолжи да работи како јавно предпријатие. Но, тоа би било малку тешко, судејќи по мене, сега да се врати назад она што беше старата електродистрибуција. Навистина е катастрофално и жалосно, судејќи по тоа што ни го раскажавте претходно како почнало со 9 души и 2 велосипеди да работи електродистрибуцијата, сека сето тоа да се предаде во туги раце. Да, ама слушайте, ево сега, ево да ја вртиме монографијата до 70-та. Вие кога ќе седните, кога ќе гледате, па ние представувавме, е овде првата монтажа на првата флуоресцентна светилка. Ова е улица Борис Кидрич, која го кладовме флуоресцентното осветление. Тоа е 60-те години. Овдека, ева, Винклерското отделение. За овдека, комплет електрификацијата на села. Овдека, јас неќе многу детали, ево, производство на трафостаници, блиндирани, разводни табли. Овие работи за нас игра станаја. Порано беа своји производачи, беа Раде Кончар, Електросрбија, Сименс. Ние електромонтажа Охрид зеде да ги производи, и солиди ги производи. И ден денеска се во функција. Проблемот што беше. Ние имавме пари, оспособивме кадри од ова поднебли, од овие. Македонскиот народ е многу бистар. Лесно учи и прилагодлив е. Нему треба да му се створат услови, да му се даде сцена, он знае да се... Нему му се одзеде стваралачката сцена, му се донесе сцената за крадене на обществениот капитал.
не за стварање на... Тука е главниот проблем. И наместо директорите на стопанските организации што беа да мислеа како во овие тешки времена на транзиција или економски кризи, по-добро да ја постават организацијата на работење во транзиција, гледа како да ја да го присуват капиталот. И многу од тие треба да се направи ревизија, и можда и ова влада треба и посмело да направи ревизија. Та сака не ше, ево, ако се во вагон, го се листи тоа монографија, и ова е до 70-та, а не до 2012-та. Видите колку, јас веле точак не види се, камиони со механизација ни работавме, градевме далеководи. Так. Имавме будожери, имавме тешки камиони за транспортери, за носене на кабли, за носене на трансформатори. А што е најважно, ево, ако се погледне и кадровската структура, створивме луѓе. Кадри створивме. Тоа е најскапото нешто. И створивме стандард на луѓето да живеат подобро. Тоа тому треби. Владата затоа е да створи условија за народот да биде, да се ангажира, да ствара, за да може подобро да живее. Со труд све се постигнува. А нас не ни беше тешко за ова да го постигнеме. А ние пушавме на специализации. Од Охрид нашите работници специализираа и во Кончар, специализираа и во Електро Загреб, и во Електро Лјубљана, и во странство. Ние така можевме да обсвоиме. Немало катастар, како немало, ние во Охрид катастар, има мрежата на Охрид катастар. Ние купивме први во Македонија мерна кола, која шо, како што се движеше и одредува трасата по пат на електромагнетни таласи, со пет система, со прислушкување, со радар и слично, ја одредува глабината, ко одредува каде е дефектот на кабелот и трасата каде поминува. Мада, во градењето и во евиденцијата, не е солиден катастар постои во дистрибуција за мрежата и во дистрибуција не е. Точно се е шо, можда некој, не знам каде, ако некој е забачено село, го немат катастар на мрежата. Та сакам да речам, се измислуваат работи само и само да се докажи и ценава сега ќе креваме. Уште еден елемент. Исправно е барањето. Не е 0,3, 0 или 5, не е 3 или 5 или 10%, повеќе е цената коригирана. Знаете зашо? Па ние имавме повластена тарифа од 1 до 5. Так. Домакинствата сите се ориентираја тоа време да сготват, да уклучат машина за перење, да ја користат ефтината. А тоа е подобро за да се води системот енергетски. Селата енергија те свртија на скапа. Ние остадоја од 10 до сабајле. И шо се, нашите домакинки цела ноќ ќе готват, ќе работат за да ја користат. Тоа тука е крива и комисијата, регулационната комисија. Не смела тоа да го дозволи. И мислам дека треба да се истрече реагирањето и да се коригира тарифата. Веќе во другите градови низ Македонија започнаа и протестите против сегашната ЕВН-а. Луѓето се многу незадоволни од условите, од цените, од поставувањето на нови услови и барања нивни, што веќе се и неприфатливи за народот. Дали овие протести и овие бунтувања на народот, да кажам, според вас, може да дојдат да ЕВН-а повторно се врати во ЕСМ? Тоа јас би го сакал, знаете шо. Прво, народот што реагира, што се бунтува, така како што рековме, е во право. И на вистина, вакви корекции на цена и јас, кој што сум учествувал во сварањето на тарифата на електрична енергија, за Македонија, кој бев заменик министер и е водев енергетиката на Република Македонија. Ова е се што се дешава и за мене е ненормално. Значи, прво, што треба да се стори. Народов треба отворено да продолжи со реагирањето и добри му се предлозите. Друго, владата треба да ги испита сите можности и по еден добар пат да седне
да се разбере со Евана, да му плати колку што тие до сега потрошија, ако потрошија, што инвестира и да се ја врати дистрибуцијата во раците на јавно предпријатие, односно во составот на електростопанство. Од секогаш таа била така. Ние сме имале, предумаци се викавме комунални, ама јавни предпријатија бевме. Секогаш изборот директор од другите, каде ги вршеше собранието на општината, ги вршеше републичкото собрание. Не може, јас исто сум од оние кои што сметам дека може тоа да се врати, али со оглед да тоа не е лесна работа, тоа треба со едно разбирање, треба да сватат и австријанците дека нас не е тој голем проблем, а во најмала мера треба да се коригира ова што сега е состојно. Треба да се дојде со објективни мерила. Ако во договорите не може да биде незначајна печалбата, беззначајна. И многу поголема транспарентност, јавност во работењето на електро на Евана. Господине Илија Попстефанија, јас ќе ви се заблагодарам за повторното присуство во телевизија Морис. Ќе ви се заблагодарам за тоа што го дадовте вашиот глас и вашето мислење за ова катастрофа што се случува моментално во Македонија, во електростопанството. Okay. Се надам дека ќе се видиме во повторна пригода, судејќи по тоа дека ви имате да проговорите за многу теми. Јас ќе ви стоем на располагање. Стварно, имам долго години, бев овдека во Охрид, бев председател на Младината, бев председател на Социалистички сојуз, волонтер тоа бев, председник бев на Сојзот на комунистите, така. Два мандата и на сите бев скоро по два мандата. Сето бев во Народна техника, бев во ова. Така да, покрај тоа што бев на работна должност како директор, директор, министер, директор, волонтер бев и градоначалник, на Самоков јас, ке рече председникот на општина Самоков, кој до во Самоков, ми рече Абе Илчо, да дојде овде показнати. Не би му викам Бошко, не дојдов доброволно, сам дојдов, за да направиме нешто. И стварно направивме пак нешто. Да. Ама направивме, ево се овие го запустија, ми е жал за тоа. Ете така. Почитувани гледачи, проследивте уштедно издание на отворената програма. Чекајте го и нарезното издание на ова отворена програма на телевизија Морис, се извинувам. Ви ветуваме дека ќе проследите повторна актуелна тема и тема која што го заинтересува целото општество. Станете со нас.